Почитувани гледачи, добар ден. Добродојдовте во најновиот наш и ваш Демократски импулс, подкаст за народот. Денеска имаме една многу интересна гостинка, моја лична пријателка долги години, една од најдобрите македонски пејачки, Ирена Спасовска. Добар ден и чувствувај се како дома. Здраво, здраво, Драјче. Како си? Драго ми е, да, што сум денеска гостинка. Ние се договараме веќе, мислам, многу одамна. Историски стана. Да, уште од кога, нели, требаше да гостуваме за животните, кога требаше да правиме подкаст, така. Тоа некако, нели, реков, ајде, другата недела, другиот месец, нека уврски имав јас, па ти, и еве, додека ние се исподоговориме, на крај ти стигна да снимаш Демократски импулс. Најдоброто е на крај. Да. Убава емисија, морам да ти упатам, овој, честитки. Ти благодарам. За твојот голем напредок, откако зборувавме до сега. Значи, твојата кариера оди во нагорна линија и ми е драго кога гледам успешни луѓе. Па и ти шеташ, постојано си со настапи, морам да те пофалам и тебе. Фала многу, да. Па точно така, да, јас неодамна се вратив од Германија пред три-четири дена, каде што имав еден настап по повод 8 март со мојот колега Дарко Стојановски и Борче Ристов. Да речем, спој од работа и шетање, уживање. А најубав, преубаво помина. Значи, имаше многу луѓе, многу гости. Беше превесело, каде што се веселеа не само жените, него, нели, и мажите, без мажите ништо. А најдобриот дел беше тоа што последниот ден отидовме во еден многу убав спа центар, каде што си имаше, нели, базени, масажери, ние така некако целите раштрафени, ненаспани, така се опуштивме до 5 часа, не сме излегле од вода. А каде беше, во кој град? Каде? Е, па, тој град е блиску до Баден-Баден, се вика Карлсруе. Тој е блиску до Базел, значи тој е на едно тромеѓе тука, каде што Германија, нели, Франција, така, Швајцарија и така, нели, влеговме во Швајцарија. Отидовме до Германија, излеговме од Германија пак назад и си знаеш така. Па си знаеш, да. Ова професија е една од ретките каде што, нели, убаво е, бидејќи има многу шетања, многу така, кога одиме, сите ни угодуваат, значи, наше само да кажеме каде сакаме да одиме. Абе, ѕвезди. Секако под нивниот предлог, нормално, и ние бираме и до сега е навистина таман се. Браво. Најнапред сакам да те запрашам дали ќе одиме на ти, дали на вие, сите ги прашам, па и тебе. Нормално, како на вие, не можеме ние сега да се пресираме тука, да се знаеме и Се согласувам. Да. Сакам да почнеме од старт, самото, фактички од почеток. Тоа е од првото прашање, кое би било за тебе, за тоа како ти започна твојата кариера. Мојата кариера. Памтиш? Да, како не памтам. Значи, јас ќе се обидам да бидам кратка, нели, воедно и се да опфатам. Мојата кариера почна со многу страст. Значи, мене ме водеше страста на мои 13-14 години, кога јас и самата знаев дека ќе бидам пејачка. Значи, знам дека ќе бидам пејачка, бидејќи одев во таа насока, одев на аудиции, каде што секаде ме примија, од први бев на забавна аудиција, па потоа на народна. Па на 16 години бев најмлад учесник на Валандово Фолк Фест, таму. Значи, на 16 години си започнала? Да, не, па официјално ја почнав првата песна снимив дури на 14 години, но. Вау. Да, но веќе добри пет-шест години бев и најмлад учесник на Валандово, каде што веќе на 19-20 години јас веќе ми се трасираше патот и веќе бев, мислам, на голема звезда, како да кажам. Така да, почетоците ми беа навистина фантастични. 15, 16 години до ден денешен. И па да, навистина јас многу брзо се осреав, бидејќи таа машинерија каде што влегов во тие времиња, нели, каде што мораш да се однесуваш возрастно. Значи, не пеам на Златно Славејче, на ова, него пеам буквално на настани, на настани. Големи настани, како што се директорски вечери, па не знам, тогаш имаше многу бизнисменски вечери, па државме концерти во културни домови, па одевме низ Канада, Америка, значи за Европа веќе не станува збор, каде што Од самите твои почетоци, Од самите, да. Народното си го пееш и тогаш. Прв пеев забавна една песна, меѓутоа видов дека со таа песна нема нешто, вау, некој бум. Ништо не се случи, немаше пари, значи ја сакав да настапувам, викам, па сега ја снимив песната и што после тоа? Значи јас сакам да настапувам, да пеам, да заработувам, значи уште тогаш знаев што е бизнис и како треба тоа да оди. И како тоа треба да се наплати. Браво, браво, браво. Не, меѓутоа тогаш бев и доста ентузијастички настроена, нормално дека не пеев за тие суми како што сега. А имало кој да те подучи нешто? Никош ништо не ме подучуваше. Учена сум родена. Учена сум родена. Да. Тогаш си била многу млада, 15, 16 години. Да. Дали имало можеби некои волци што сакале да те зграбат, да, од волци насекаде. Да, волци насекаде, нормално тоа, како и во секоја професија. Меѓутоа, Мислам да ти искористи на било кој начин, не сексуално, на пример, него на било каков начин, дали со пари, тогаш дали беше, не. да те Тогаш беше многу почесно, во смисол, заради тоа што тогаш дури за пеачите се даваше пари. Дали на настап, дали на телевизиска емисија, дали на фестивал, дали на не знам што, значи ние си одевме од настап со пари. Значи немаше тука, ние имавме ќар и плюс јас од неколку емисии што настапи, веќе одма ми се трасира, значи, Македонска телевизија, како сега памтам, на Скопска програма настапив и на една Добро утро Македонија, мислам дека беше. Веќе мене телефоните почнаа да ми вртат. Значи, ајде, бежи таму, ајде на оваа емисија, ајде на овој настап со овој културно-уметничко друштво, со тој, некако многу брзо тоа се ми се случи. Со дури неколку песни. Па, со една песна што ме видеа, значи, со една-две песни што ме виделе тогаш на телевизија. А инаку и во другиот дел, еве, ако веќе сакаш да кажеш, нормално дека од таа страна сигурно дека имало еволуција, меѓутоа јас, значи, мојата личност тоа не го дозволува и меѓутоа сум го Тоа и до ден денешен го има. Да, го има, меѓутоа тогаш не сум била толку префригана да јас можам онака да им обрусам и со мој поглед, значи, да ги плеснам долу на под, како да ти кажам. Имаш еден остар поглед. Па да, имам, значи, јас сум многу мила, ама остар поглед кога ќе го. Да, и некако потоа било срамежливо или најчесто сум бегала. Како да ти кажам, што не е, мислам, од така, кога некој нешто ти предложи, не, ја некако не знам да одговорам и нешто, и ќе отидам и ќе ме снема. На пример, за разлика сега, кој што да каже, јас нема да бегам, како, ќе речам, извини, меѓутоа твојата понуда не ја прифаќам. Имаш ли такви понуди до ден денешен, на пример? Ема, нормално. При настапи зборам од некој газди на локали, на А, од газди на локали не. Бидејќи нашата работа, на пример, во однос на локалите, со сопствениците имаме навистина коректен однос. Никогаш никој? Па не, не. Навистина не. Мислам, не лажам, не. Заради тоа што тоа се сведува на долгорочни соработки, не е тоа само еднаш пеам толку па да не го видиш, него континуирано, ако си имаме, нели, обострано некаква заемна ќар, нели, се гледаме таа, да речем, релација да се задржи, да биде на едно професионално ниво и дури и да биде и на пријателско, значи да се движи во рамките на тој круг. И дури стануваме како едно семејство, како да ти кажам, значи нема тука нешто. И секогаш ја како и во животот, нели, или како што викам, или колеги, или све тоа некој така површен флирт кој што никогаш не завршува со ништо друго, него тоа е една зафрканција, како да кажам, но немало, немало до сега. Па нормално, нормално, да. Тоа го храни и женското его и машкото его. Така, така си е, да, да. А сакаш ли, би сакала ли да ни издвоиш некоја случка што ти се случила, на пример, од тие многу настапи твои, интересна некоја, не мора да е сексуална, него не бе, па така. Са ти ептен за сексуално се фати. Не, кажав, не мора сексуално. После ќе стигнеме и до тој дел. Да не биде он. Не, не. Па немој да мисли, не знам зашто ти погрешно чувството дека ние со нашата професија мора да има сексуални случки. Не знам зошто. А еве, верувај дека колку, не знам, стварно не знам, а не е така. Колку пати со колеги имаме правено муабет дека, значи сме правеле муабет дека вика не знам зашто во народот е, прво и основно е тоа, како не знам дали не нас, што дали малку послободно ќе се облечеме, дали што нашата професија, нели, ќе се насмееме, ќе пееме. И они мислат дека сме ние лесно достапни, напротив. Толку ни е нас ојачен, поготово пејачките, карактерот, што нормално секојдневно се среќаваме со, нели, разни предизвици, додворување и сето тоа. Веќе имаме развиена вештина на одбивање, а при тоа пример па и да не го повредиш, што пример порано не било случај. Зошто е тоа така, не знам, меѓутоа имам чувство дека ние, значи, не дека се оправдам, него пејачките дури од самото тоа што секојдневно се, нели, изложени на додворувања, дури ние веќе многу повеќе одбиваме. Значи, дури ни дома веќе не, да, не, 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 ама не, ама ги одбиваме, значи, кај нас е развиен тој одбранбен механизам. И ние сме постојано во кафана, постојано во ресторан, каде што гледаме разно разни типови, значи ги проценуваме карактерите, дури стануваме и психолози, нели? Да. И не може ти кога знаеш дека тој како се понаша во кафана, на пример, зашто да почнеш врска со некој кога го знаеш каков е, нели? Ќе го Да не се сватиме погрешно. Не, воопшто не те сваќам. Него, да, да, општо, да, општи ме сега. И, а за разлика, на пример, друго е ти да го сретнеш некој кога е, на пример, еве, како тебе, сега, водител или како во некоја институција, да речеме, еве, некој што работи во катастар, тој е многу фин, машно сам, културен, све, меѓутоа, ајде да те видам кај си таму. Кога ќе се напиеш три-четири ракија, пет, па да те видам што човек си тогаш, нели? Кога сме ке мажите веќе, еве. Ајде, ке какви мажите привлекуваат? Какви мажи ме привлекуваат? Па види, па црномањести мажи, пред се, нели? Ако зборуваме еве за физико, црномањести. Нормално да биде, па не, ниски, како, јас сум корпулентна жена и, нели, не сакам да се изгуби од мене. Така. Да биде така нормално висок, дали ќе биде дебел, слаб, не сакам ни премногу слаб, не сакам ни премногу дебел, не е пресудно да биде некој мускулест или не знам како, да биде пристоен. И да уме, што да уме. Водител или пејач? Па не, не, не. Не мора да биде ни водител, ни пејач. Него да биде катастар. Па чекај, тој кад не дојде кај мене, па да го видам каков е, нели, на свирка. Да, значи, каков е. Често пати вака ме прашувале и не знам точно да кажам каков, на пример, еве, маж, како би можел мене да ме освои. Веројатно да биде карактер, значи, збор да му држи вода. И ти си од тие што велат дека карактерот е поважен? Па не дека е поважен, важен е и физикусот и убавината, меѓутоа кога веќе сум го скенирала и дека како убава личност може да помине кај мене, нели, шармантен или згоден, не е битно. Второ, доаѓа карактерот. Карактерот, значи, да му... Второ. Тоа е второ. Па не може, грд човек не можеш ни да ти се доближи, нели? Да. Значи, не сакаш ни да разговараш толку многу или ќе разговараш на теми за сонцето, за времето, за политиката, за облаците, а нема да дојдеш до тема која што, нели, веројатно. Да, да. Јас така мислам. Но, после тоа е карактерот. Значи, да му држи зборот, да му држи вода. Значи, тоа што ќе се каже, да го исполни, затоа што има луѓе кои што многу зборуваат, но ништо од тоа не го прават. Така да ја почесто не ги слушам луѓето и мажите што зборуваат, него ги гледам што прават. А, интересно. Да. Интересно. А дали можеби, на пример, влијае неговата економска ситуација? Па види, значи, добро, те разбирам. Економската ситуација и влијае и не влијае. Така. Значи, јас не сакам мрзливи луѓе. Значи, кога видам дека некој е мрзлив и не заработува и се жали само на општеството, се жали дека он не може да дојде до пара, а во овој свет каде што има, нели, свет на милион опции. Милион опции на дигитализација и на све, значи, ако не може едно, ќе може друго, ако не може од лево, ќе пробаш од десно, ако не можеш од горе, од долу, значи ќе најдеш начин, ама, нели, ако си способен, некоја пара мора да излезе, не може да нема. Значи, само такви луѓе не сакам. Е, тогаш не сакам ни да е убав, не ми значи ништо, нели. А сакам да е вреден. Значи, може да е вреден, а да нема пари, ама добро, чекај, вреден, ама не, ако е вреден, мора да има пари, како? Ќе си дојдат. Ако не може на оваа сделка, како што кажав, значи, ако не на оваа сделка, ќе дојдат пари на втората сделка, на втората понуда, се труди. Трудолюбив е, значи, сега може да нема пари, ама што правиме ако му опали, па после тоа добие милион евра, значи, да. Ама не, значи, ете, работи на проекти, овој проект ќе земе помалку, другиот ќе земе, да е трудолюбив, затоа што само трудолюбив и остварен човек може да биде и добар партнер. Не може да биде добар партнер некој што виси само на Facebook и анализира Ирена Спасовска, па чекај види какви е, па какви е репчето, па какви е косата. Еј, оваа си ја напумпала устата. Еј, чекај види ја лила ова. Тоа, чекај, абе, види се ти каков си. Висиш на Facebook, кога ќе го видиш на сликата, тој нема четврка зад, значи, кога ќе се насмее катастрофа, нели, неисчешлан, значи, неизмиен делува, ниту пак некој дрес код на облекување има, без разлика кај да работи, нели, не знам, или некоја жена која што навистина е во некои пристојни години па се осудила нешто да коментира, а истата таа, на пример, седи дома и само коментира, ништо не прави, значи. А дури некогаш немаат ни слика тие што Немаат, ама и притично и да има, значи јас се какви се, викам, тие луѓе кои што плукаат по луѓе, по естрадни уметници, по глумци, по водители, а при тоа не ги знаат, значи, истите луѓе. Дали сум јас квалитетна како особа или не, дека ми е мене репер, они што ќе кажат, мислам, таман работа мене. Баш ми е гајле што кој што ги коментира. Не можеш да спиеш. Да, од такви. Не можам да спием од тие, нели, баш ми е гајле. Меѓутоа, јас секогаш оставам на времето и секогаш тие што се неостварени, нели, најчесто можеби немаат пари. И тоа ги прави, како се вика, да бидат изреволтирани. Меѓутоа и за тоа има начин, треба малку да си усмириш егото, суетата, затоа што мислам дека кога тие се такви со јавно да плукаат, тогаш какви се во ситуации кога, нели, ние не ги гледаме, тогаш тие не се прифатени едноставно во општеството. Кој сака да работи со такви луѓе? Или ако некого, на пример, дека јас сум баш малку па и јазикот ми е врзан, точно дека некогаш и кажувам и зборам и све. Не, може ти јазикот врзан, далеку одврзан ми е, да. Ама јас сето тоа морам да го поддржам со аргументи, да го аргументирам. Не само празно да зборам, така? Да. Значи, што сум постигнала, што сум направила, што ова, што тоа. Имам јас доста за зборење за мене да кажам дека јас морам, не морам, него можам да кажам за некоја работа дека тоа не е добро или е добро. Сад и тоа од другата страна како ќе го прифати, тоа не е моја, јас сум важно кажала. Добро, сега да не биде дека мене нешто ме интересира, али колку е важен сексот во една врска? Вау, на тоа што не те интересираше ти, Да ти прво па машко, да. Ле, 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 ле. Значи во врска или во брак? И во двете. И во двете. И па тоа е сосема различно спрема мене, бидејќи кога сме во една врска, нели, сите кога се договараме за некој состанок, и еве, се договараме во 9 часот до 12. Ние немаме време, нели, да збориме за лошите работи, него збориме само за убавите работи и сакаме да се представиме во што поубаво светло кон партнерот. И нормално дека таа средба завршува еуфорично и со, нели, водење љубов. И тука е се добро, додека, нели, двете особи не стапат во брак. Тогаш нема? Не дека нема, тогаш напротив треба да има и дека е многу битно да има и во врска и во брак, значи нормално дека е многу битно. Но еве јас сега да те прашам тебе нешто, Трајче. Кажи сега ти, на пример, овие три-четири дена имаш многу работа, нели? Стануваш сабајле, во 8 сатот. Па не знам, одиш од една работа на друга работа, на трета работа, па се прибираш, еве сега со подкастов можеби ќе дојдеш дома во 10 сатот вечерта. И сега тебе, на пример, ќе ти се нафрли твојата женска, на пример, и ќе рече: „Ајде сега, Трајче, три партии.“ И ти ќе речеш: „Хоп, знаеш, може и можеш.“ Ма добро сега. Ама сега, три партии, ајде ќе ги направиш. Ама и утре, и задутре, и предутре, значи, цело време така. И ти што, како ќе се почувствуваш? Нема ли да речеш сега дека јас, на пример, сакам да ти кажам, дека нема ли да се почувствуваш како ти, како една Не се јаде секој ден грав, тоа сакам. Не, не сакав тоа да го кажам. Него ти нема ли да се почувствуваш како секс машина? Дали ти е потребно? Не, не. Нема ли да ти биде потребно, на пример, да те праша таа особа: „Еј, Трајче, дојде, како си, како си помина?“ Па Еј, ти, ама не е добро. Па и ќе Тоа е на, ама чекај, сега правиме споредба. Или ќе ти рече: „Дали, Трајче, ти сакаш супа, па ти си денес многу изморен, па ајде да ти ги ставам нозете, еве не мора у легенче, ама еве да ти ги измасирам, па нешто да се опуштиш, вамо тамо.“ Па сексот да дојде како последица на доброто сочувство и емпатија и да биде, нели, онака, Па така да, е, па со сите нишани. Е, така, да, не знам тоа дали не. Е, па нормално вие мажите, нели, прво сакате на таа работа. Значи, зашто сексот е битен? Меѓутоа треба да се создадат и поволни услови. Ако една жена, цел, еве сега, пошто го кажавме примерот со мажите, сега го кажеме примерот и со жените. Да. Ако една жена исто така е уморна, станала сабајле, нели, на работа, дошла во 4, па се фатила да прави ручек. Успутно, на пример, има деца две, па еден бара ова, еден бара тоа, па отишла на пазар, па ги ставила кесите на еден прст, на втор, на трет, на пет, на 10, и значи, нели треба мажот да дојде и да и рече: „Жено, дали јас треба нешто да ти помогнам?“ Ја не ја товарам толку многу со Па, тоа е добро, затоа и ќе имаш и добар секс. А значи, има мажи, па влијае нормално ако жената е измрцварена преку цел ден. Значи, ако е жената измрцварена цел ден, и на крајот, значи, кога ќе дојде до тоа, таа се осеќа многу изманипулирана, затоа што и искористена, заради тоа што каде бил тој маж во текот на денот да ѝ помогне во однос На работа бил. Да, на работа бил, па и жената била, значи затоа треба да се поделат обврските во текот на домот, така? И каде е, значи, посветеноста, каде е одговорноста, каде е пријателството, затоа што ти некога ако го сакаш, мораш да ги имаш и овие работи, да бидеш широк, да ја разбереш. Е, кога сето тоа фино лепо, нели, ќе се подели во текот на денот, нормално дека таа жена ќе биде расположена да води љубов. Доколку не е, значи, ова поделено, тешко која жена дека ќе може сите работи да ги Дали жените фејкаат, на пример? Дали фејкаат? Па фејкаат, веројатно фејкаат заради тоа што можеби не сака да ја, е, па заради тоа настанува и фејкањето, заради тоа што не сака да ја повратат машката гордост, а не се воопшто пуштени, нити одморени и сето тоа им доаѓа превише. А мажот е секогаш за, како што кажа, и ти преска, да, но ти немаш можеби некои такви обврски во текот на денот кои што тебе добро ќе те изморат. Ма не е тоа, јас мислам дека имам јас, ама различни се околностите, па мислам сигурно, не знам, не знам. Не, не се различни. Можеби различно размислуваат мажите и жените. Па добро, меѓутоа секој размислува добро со ако е подобро и повеќе може да се даде во тоа, доколку е испочитуван, како кажав, значи у смисол на да биде разбран што му е потребно во текот на денот, значи што помош треба да му се пружи за да се поделат обврските и да биде на крај, значи, да заврши со среќен крај, како да кажам. Знаеш како, многу ми е мило што си многу искрена и отворена на оваа тема. Никаде, никогаш не сум те видел да зборуваш толку искрено на оваа тема. Па сакам пак да те потпрашам уште некои прашања, така? А што мислиш, на пример? Убаво чајче со симет и јаболко, така? Да, да, имаме што ти се допаѓа. Не знам дали ме разбра што ти зборувам. Те разбрав јас во целост, но што мислиш, не може, значи, уморен маж исто не може да се даде колку и, значи, не можеш едноставно. Уморен маж не. Зашто те прашав ја? Ајде сега некои три-четири парти, не може ти секој ден така, за така треба да лежиш на плажа и двајцата да лежиме и тоа. Значи, врските, значи, начинот на живот не ти го дозволува тоа доколку убаво не се, значи, работите не се подредат. Уморен маж не може три партии. Ама уморна жена не може ни една партија. Не, може, ама не сака. Може, ама не сака. Еве и тука ќе ти одговорам. Заради тоа што не е испочитувана во текот на денот и не сака. Значи, јас лично, еве, ако не ме испочитува, ништо не давам. Ништо не давам. Затоа што, па да, и секој ќе се сложи со мене. Затоа што никоја жена не сака да биде, значи, така третирана. Така. Значи, треба да и се каже убав збор, треба да и се даде едно мало внимание. Значи, широчина во душата да има, дали со убав збор, дали со убаво некое мало подароче, дали со, не знам како да кажам. Не може сега да излеземе, на пример, еве сум имала и такви случаеви, излегуваме во ресторан и секој да си ја плати својата сметка. Така? Зарем и тоа го има? Па го има, како не. Но јас сум, значи, сум раскинала врска ради тие глупости. Значи, секој својата сметка, значи, бараш љубов, бараш да ти бидам верна, све бараш, а кога ќе дојде, на пример, да се плати едно кафе, бараш јас да платам по пола, така? Не дека јас немам пари, имам многу повеќе. И сум поучествувала и све. Но зошто? Значи, ти едноставно не си способен. А си платила, на пример, некоја сметка? О, да, онака? Да, сум платила и сметка. Па нормално, како и сметка, и ја и не дозволувам. Значи, сепак да има и тука некој реципроцитет, ама сега, нели, машко маж, нели, треба да те... Ако тука потфрли, пат кога бевме јас и ти на кафе, ти частеше. А, ете, гледаш, па нормално, да. Ама зошто да не? Ама јас тогаш, значи, не сакам, мене не ми е до парите, него до начинот, до гестот кој што некој чека од тебе да платиш пола сметка. Или чека, на пример, да плати и после тоа очекува ја да му ги вратам парите. Тоа е срамота. Е, па срамота е, затоа и сум го оставила. Затоа и сум го оставила. Добро. Последниот. И што да кажам сега? Апропо оваа твоја теза. Треба, човек треба да биде широк. Значи, широк со комплименти, широк со сочувство, со емпатија, широк со давање пари. Затоа што не е доволна само љубовта. Љубовта е база, нели? Но тука има многу пропратни работи кои што треба љубовта да ја чуваат и бидат оклоп на љубовта. Ако некој потфрли со тие работи, нема ни љубов, нема ни водење љубов, па како сакаш наречи го. Добро, а како тогаш би коментирала, на пример, на секс за една ноќ? Што мислат жените околу? Па ви... Кога доаѓа секс за една ноќ, ако знаеме дека сега ова ти што го кажа, дека мажот треба да ги исполни сите овие работи за да... Е, па затоа доаѓа, затоа што на крај, на пример, се доаѓа до разни фрустрации, нели, тука доаѓаме малку и до темата и до неверство, така? Да, да. И не е задоволен ни тој, не е ни таа. И затоа после можеби прават одредени излети од бракот, бидејќи нема разговор во тој брак и не може едниот на другиот да си помогнат со тој отворен разговор. И затоа бараат утеха, веројатно, во други личности кои што можеби не ги познаваат. Па не, не ги познава. Сигурно дека ги познаваат, него... Мислиш, нема такви што не знаат ни како се викаат, на пример? Не знам тоа, стварно не знам, не сум запознаена за тоа, ама многу знам дека имаат врски надвор од бракот и бракот како институција го користат само за... Познаваш? Па да. Да, познавам многу, а тие се па најгласни кога јас, на пример, се... Еве, ја раскинав мојата врска, не е битно. Значи, има бракови кои што бракот како институција воопшто не постои, него тоа е само колку за одржавање на оние семејни, нели, работи за децата, а да речем убавите работи ги прават со други луѓе надвор. И тоа не е во ред. Значи, јас тоа не го оправдувам, бидејќи сметам дека кога човек ќе влезе во некоја врска, дали е тоа брак или е, нели, заедничко живење, треба да се посвети на партнерот, а не на другите мажи или жени надвор. Ти се случило на тебе некоја таква екскурзија? Или во твоја врска може? Екскурзија до Водно. Не ме прашуваш за екскурзија. Се шалам. Не. Па не, јас навистина како жена се трудам секогаш да го дадам мојот максимум како жена. Но искрено барам и реципроцитет. Порано може не, до 30, 35. Но како направив 35? Па 40, па не може тоа да биде. Мора да има реципроцитет, дури мажот повеќе да даде, во секој поглед. А до 35-6 даваше ти повеќе? Па не, не давав повеќе. Да, давав повеќе, значи многу се вложував. И гледам дека тоа не треба така да биде. Не треба така да биде, затоа што така го учиш и мажот како не треба, всушност. За да те почитува некој, треба јасно и гласно да кажеш што треба и што треба да прави, пошто вие мажите малку покасно созревате. И, нели, а некој па има и така, па да, има и некои родени. И сега ти ако го научиш некој, наместо да го казниш за одредената грешка и ти сега му дадеш љубов или внимание, значи он ќе си земе повеќе сила. А затоа после 40 години жените тешко дека некој може да ги прелаже. Тешко дека може и со физички изглед и со пари, значи, ништо тоа не ме интересира. Но не одговори околу неверството. А, околу неверството, па не. Значи, јас, да, не го заобиколив, него чисто го фативме малку. Не, не, го фативме во друг правец, овој муабетот. Искрено, мене никој не ме изневерил. Никој не ме изневерил, бидејќи мислам дека сум квалитетна жена која што сум, си ги вршам моите обврски како што треба, нели? А ти? Не ме изневерил, но сега само и ова сакав да ти го кажам. Да, сега. Зошто не значи дека е верен маж па и тој што не ме изневерил. Сега види, не ме изневери, верен. Значи, можеби не му се пружила шанса. Кој е верен маж? Верен маж е оној кој што ќе ја одбие пропуштената шанса. На пример, некоја згодна риба, нели, му се врти тука околу. И сега тој кој каже: „Извини, ама јас сум во врска, те молам, повеќе немој да ме провоцираш.“ И сега таа пак се врти, на пример, околу. Повторно и тој пак ќе ја погледне: „Ама девојка, јас ти реков дека имам врска и не сакам, значи, да бидам со тебе.“ Е, тоа е верен маж. Има така. Има. Мислам дека има. Е, тоа е верен маж, а не овој кој што не му се укажал прилика. Не му се укажала прилика. Ма добро, па и тој е верен. Па верен, ама не му се укажала. А кога ќе му се укаже да го видиме. Али добро, ајде, ете, така да речеме, полесна околност. Не, јас ти кажам искрено, првин ги оставам, па после, значи, почнувам некоја друга врска. А дури откако ќе ги оставам, мој, на пример, некој, го оставам некој маж, кај жената е малку подруго, за разлика од вас. Жената, напред да го остави мажот, таа веќе решила во умот. Ти може мислиш дека си уште со таа особа, но не си. Тоа резултира, нели, со несакање да биде во негово присуство, одбивање на љубов, одбивање дури на секаков вид на помош, затоа што чашата се прелеала. Така? Така да и не значи дека жената, на пример, она веќе со телото е тука, но со умот можеби веќе на друго место. Во смисол на таму се чека моментот кога они да, тоа, нели.